Најмладите први се подготвуваат за Велигден. Основците од Штип денес изработуваа јајца на различен начин. Повод Велигден ние сега изработуваме јајца како бубамарки, како зајчиња. Кошница полна со јајца, затоа што е наменета за Велигден. Покрај претставувањето на своите уметнички способности, овие настани за младите имаат и друго значење. А овие настани се многу убави, сите се организираме заедно, се дружиме. Ние секогаш сме сложни, другаруваме. Освен велигденски јајца, учениците изработуваа и други велигденски украси. Исто така ќе има изработки на мозаици од природен материјал, со орнаменти, нели, или со украси токму од религиски аспект. Значи, со дали Христово воскресение, символите на сите религиски, значи не само на христијанство, на ислам, на јудаизам. Работилниците се одржаа на две локации пред Домот на културата, но и во Штипската библиотека, а се во организација на повеќе институции. Во соработка со Здружението на граѓани Симбиоза, од кое што самата работилница е и дел од еден тековен проект, проект кој што го има. Исто така во соработка сме со, ја изработуваме работилницата во соработка и со основните училишта Ванчо Прке, Димитар Влахов и Славејко Арсов. Вакви слични настани се организираат и во наредните три дена, а најдобрите ќе бидат наградени. Во четврток на настанот ќе биде наградено едно основно училиште, кое што штандот ќе биде најдобро декориран, и една детска градинка, исто така награда. Утре велигденски јајца ќе изработуваат младите од двете детски градинки во Штип.